21 учесник од седум земји ширум светот во Штип дискутираат за човековите права. Се работи за проект кој го спроведува Здружението Лидери на малцинствата за општеството и има за цел да се споделат искуства во делот на почитувањето на човековите права низ различни земји од светот. Имаме учесници од Италија, Турција, Романија, Бугарија, учесници од Индија и од Гана. Целта на обуката е да се обучат и да дознаат повеќе за човековите права, како можеме повеќе да се бориме за нив и исто така имаат за цел своето знаење потоа да го спроведат и во земјите од кои доаѓаат. Тука сме да дознаеме повеќе за случаите кои тие ги имаат во нивните земји, да се запознаеме повеќе со културата. Дебатите во Штип донеле интересни заклучоци. Дали станува збор за колективни критериуми или лична перцепција, но изненадувачки за сите се некои од констатациите. Пример, во Италија слободата на говор и на движење е ограничена. За разлика пак од Индија, слушнавме дека таму е прилично демократска земја, каде што луѓето слободно може да ги искажат своите мислења, но од друга страна пак жените се, правата на жените се прилично ограничени. Учесниците на работилницата во Штип престојуваат од 18 до 26 септември. Во склоп на проектот, тие ја посетија и канцеларијата на Народниот правобранител во Штип со цел да се запознаат со неговата работа и конкретните случаи со кршење на човековите права.